Штипски стипион, надлежно за наплата на паркинг местата, одржување на улиците и за улично осветлување, има долг од 4,5 милиони денари кон фирми добавувачи, но и за електрична енергија и телефони. Директорот на Стипион Сашко Протогеров вели дека формирана е и комисија која ќе утврдува како настанал долгот, но и кој ќе биде конечниот долг, а побарувањата им изнесуваат само над 1 милион денари. Тој истакна дека во тек се и преговори со фирмата која е надлежна за системот за наплата на паркинг местата по пат на СМС пораки. Во текот на овој месец очекува и позитивно решение на проблемите. Имаме допис од јавниот правобранител дека треба да, оти сме ги ставале граѓаните у нерамноправна положба и грепки да уведеме. Имаме не многу луѓе контролори, така да мислиме и таа група поготово да ја појачаме, да ја појачаме групата со цел поефективно да биде наплатата на паркинзите во градот. Протогеров истакна дека како претпријатие вршат одржување и промена на уличното осветлување, но претходното раководство не потпишало договор со градоначалникот за да овие услуги се наплаќаат. Уличното осветлување ни е дадено со одлука на совет, меѓутоа немаме, и претходното раководство на фирмата не направило никаков договор со локалната самоуправа, така да сме во фаза на изготвување на ценовник кој ќе треба да мине на управен одбор и на собрание, така да ние имаме трошкови направено веќе за што ги земаме материјалите за улично осветлување, а немаме на кој да ги фактурираме, така да и од таа страна ми е проблем. Меѓутоа, градоначалникот има расположение да тоа го решиме. Директорот на јавното претпријатие Стипион вели дека за тековната зимска сезона има обезбедено доволно количини сол и ризла за чистење на улиците од снежните навеви.